Поскапувањето на храната како последица на економската и енергетската криза. Сето тоа е геополитичка игра, рече поранишниот премиер на Грција Јоргос Папандреу на форумот за енергетика што се одржува во Охрид. And this crisis which has been brought upon by this horrible war, invasion of Ukraine is hitting our citizens with high prices in energy and food. It's also hitting our countries because our dependencies have allowed for a geopolitical game to divide us, to try to undermine our political will. Никола Делев, директор на Бугар Трансгаз, вели дека за надминување на оваа криза треба да работиме сите заедно, оставајќи ги настрана дневните политики. The only way that we can survive and tackle the situation if we go together. Now all the projects that were listed by your ministers and the deputy prime minister are critical also for Bulgaria from a diversification perspective and from climate goals perspective. Вице-премиерот Фатмир Битиќи рече дека овој форум за енергетика се одржува во најпотребниот момент, бидејќи ќе послужи како поттик за следните предизвици. Сметам дека овој форум се организира во прав момент, кога во суштина цела Европа, но и пошироко се наоѓа во енергетска и светска криза, предизвикана од различни надворешни фактори, кои што секако сите ние повеќе не сме главни чинители, но само луѓе кои што може да ги следат приликите и секако да се подготвиме за новите предизвици. Форумот се одржува денеска и утре, каде ќе се дискутира за надминување на енергетската криза во земјава.